Вашата група што има да истражува? Нашата група за истражување има да ги истражува условията во животната средина на човекот. За човекот. Добро. Јована, вашата група? Нашата група има да ги истражуваме живиот свет и животните во нашето училишниот свет. Во училишниот свет или во училишниот двор? Добро, во училишниот двор. Оваа група, Теодор, што има за истражување? Оваа група има за истражување за каде живеат животните? За животната средина? За животната средина на животните. И оваа група, Марија, што има за истражување? Нашата група има за истражување за животот на растенијата во училишниот двор. Значи, вие за растенијата во училишниот двор. Ви благодарам. Здраво. Нема, аз ќе ми шо. Деница, вашата група што истражуваше? Нашата група истражуваше општо за животот и карактеристиките на животните. Шо ти е? Кои животни ги пронајдовте во училишниот двор? Ние ги пронајдовме цицалките, полжавот и врапчињата. За колку време ова? Да слушам. За зајак. Растенијата ги има во природата. Тие не го менуваат местото на живење, тука се скорените не едно... Што пронајдовте? А, браво, пронајдовте. Сонечко место и живеат во почва. За да се размножуваат, потребно им е сонце, вода, воздух и плодна почва. Видови растенија во училишниот двор се. Липа, борс, мрека, даб, елка, нарциси, детелини, трева и друго. Ајде, Емилија. Зајакот сам си обезбедува храна. Живее по планини и ридови. Тој јаде зелка, моркови и друго. Ние имаме корист од нивното крзно, со тоа што можеме да најдеме разни производи. Полжавот на својот грб има кукичка, односно корупка. Незината боја може да биде бела, портокалова. Тој е многу бавен. Неговата животна средина е шумата и почката. Ајде да слушам. Човекот како несовршено живо суштество сам си ги обезбедува местото, сам си го обезбедува местото на живење. Така што гради, гради, гради. Гради, куќи и станови. Станови. Мрда многу. Да го гачам на стол. Не, не остав. Која е животна средина на овој црв? Каде живее тој? Што му е дома? Во почвата. Во почвата. Може горе да го пише. Ако наставничката или некој наша другарка ни проверува тоа што сме написале, може тој ќе може да ни го разбере ракопис од нашиот ракопис, а ако ние пишуваме сегашки букви, тоа па ништо нема да се разбере, само ако не биде точен тест, тоа ништо нема да ни значи. Така ракописот е так не било. Така. Ајде, Деница, ти? Јас мислам дека ракописот влијае на оценката. Добро, зошто? Бидејќи, ако ракописот не е читен, тогаш е многу тешко да се разбере тоа што е пишувано. Значи, една од
мощне значајните карактеристики кога прегледуваме е ракописот со кој што е напишан. А друго нешто што ви е важно вас, друго, кога оценуваме? Ајде, Деница? Мене ми е важно дали се подредени и дали се подредени убаво речениците. Дали се убаво подредени речениците? Добро. Што подразбираш ти под подредени? Една под друга? Не, туку? Дали се убаво составени? А, така. Што значи тоа убаво составена реченица? Тоа значи дека ако некоја реченица не се состави убаво, тогаш и да е тешко да се разбере, бидејќи ако е ракописот уште лош, тоа е многу тешко да се разбере.